Благодарам на Ведран Георгиев, на Ведран Надоновски за јавувањето од Вашингтон. Американските председателски избори завршија, македонските допрва престојат. До тогаш Македонија ќе се занимава со извештаите на економската комисија која ги испраќа и во која го цени македонскиот напредок во евроинтеграциите. До тогаш ние ќе го оценуваме како лош, добар, фер или неутрален. Денеска Фуере и официјално го достави извештајот на Европската комисија до македонскиот државно владин врв. На извештајот на Европската комисија ќе му посветиме доволно внимание во студио 2, а сега уште малку за историската победа на Барак Обама. Имено Обама го очекуваат големи предизвици во наредниот период и тоа многу бргу. Тој нема многу време и веднаш почнува со составување на неговиот кабинет во кој ќе се најдат, се разбира, нови и некои постари политички фаци нам добро познати. Студио 2 рано утринава присуствуваше и направи специјална емисија од традиционалното следење на изборните резултати што ги организира Американската амбасада во Македонија. Еве да видиме како голем број гости, меѓу кои политичари, пратеници, јавни личности, ја оценуваат победата на Обама и самиот изборен процес во Америка. Обама победи, Маккейн загуби. Со Маккейн загубија и сите оние поддржувачи на неговата политика. Во Македонија немаше толку многу губитници, освен онаа група на луѓе кои што деновиве се кладеа на победата на Маккейн. Дали тоа го направи од патриотизам, верувајќи дека политиката на републиканците е подобра за Македонија, или пак само затоа што на кладеницата профитот носеше повеќе пари во однос на Обама.